Од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство подрачна единица Виница информира дека се поголем е интересот за начинот на користење на државно земјоделско земјиште на територијата на општината. Од вкупно 1324 хектари државно земјиште, најмногу 1134 се водат како ниви, 105 хектари се овоштарници, 51 хектар се подливади, 26 хектари се со лозови насади и околу 7 хектари се градини. Околу 10.000 хектари на територијата на општината се државни пасишта, а 18.027 хектари се под шуми. На подрачјето што го покрива подрачната единица на Министерството за земјоделство во Виница, склучени се 140 важечки договори за закуп. Во моментот во општина Виница имаме вкупно склучено 140 договори за закуп на државно земјоделско земјиште. Можеме да истакнеме дека закупците редовно си ја измируваат закупнината во поглед на плаќањето на закупнината, немаме никакви проблеми. Инаку во делот на оноа што значи вкупна земјоделска површина која е издадена под закуп, можам да кажам дека околу некаде 600 хектари имаме издадено вкупно земјоделско земјиште, државно земјоделско земјиште под закуп. 127 од овие договори се склучени со физички лица, а 13 се со правни лица. Само 9 од договорите се склучени со лица вршители на земјоделска дејност. Меѓутоа интересот расте, а расположиво земјиште има, велат надлежните. Имаме расположливо државно земјоделско земјиште кое може да издадеме под закуп. Ние имаме и доставен предлог за закуп на државно земјоделско земјиште. Предлогот е нагласен за производство на сточна храна и во очекување све во секој момент, во последните денови да биде и распишен, односно објавен јавен оглас за издавање на државно земјоделско земјиште за производство на сточна храна. Инаку на последните огласи за користење средства од програмата за рурален развој, 16 млади земјоделци аплицираа за користење на неповратни средства во висина од 10.000 евра, а голем интерес активните земјоделци пројавија и за користење на нови, посовремени трактори и приклучна механизација.